За мене Шила претставуваат енергично нешто магично. Елегантни, мудри, шармантни, привлечни, допадливи пријатели, особено пријателки, и здраво! Поздрав до сите присутни и оние кои што се оправдано отсутни во Кафе Бар Шила. Да, да, Кафе Бар Шила, the best place for all ages. Има некоја спонтаност, не е усилено. Ова ти е едно од местата кај што најмногу ко дома се осеќам. Само овде кога ќе си излезем, со сите можеш да се видиш и сите да те видат. Луѓето што иде тука, веќе сите се знае, тоа му фалеше на градот. Стално ми имало некоја посебна енергија. Си идат на место кај што ти е убаво. Како год да изгледат местото. Некои луѓе одат во кафичи кои што се 60 години стари, пошто таму им е убаво и им е пријатно. Буквално е во центар и буквално има најуникатна локација од сите места што се во градот. Со чардак за чаршифење. Место кај што можеш да пиеш и сок и ракија во исто време. Немам бидено диџеј, него имам пуштана музика, пошто јас пуштам музика, не сум диџеј. Данок со крв платив еднаш, имаше уба журка, се раструкаа гостиве, летање на момиче в тапани, чинела в буза. Студентските беа топ. Значи немаше нигде луѓе, по кладилнициве немаше луѓе, овдека беше преполно. Луѓето забораваат дека излегуваме за муабетот, за позитивната енергија. Не излегуваме дека сум виден тука и селфи да направам. Пулете се, чудете се. Овде се сите laugh and happiness. Да. Е голема реткост и да видиш странец да дојдит на местото прв пат и после цело време да доаѓа таму, овдека тоа секојдневно се случува. Значи, буквално ако дојде странец овдека во текот, дури е барем во Охрид, цело време доаѓа тука. Дојдете, пошто е убаво, стварно е убаво, тоа го ви кажам.